Zdravo svi tosti na Zitri Master. Dobro dođete u ovo što je jedno video od Game Master. Ja od sena devam deka uživite unego i sena devam deka vi se interesni videota, zato što se trudim stvarno da ih napravim što pointeresni i poubavim. Kako i daje dneska kako će gledat po naslov, imam jedno nešto što go snimav, ama ne vao isto, to je pred nekoje vreme, ne znam točno koga. Snimav video kada što gi ocenuvame site GTA igri, to je onak, znajte, gi redime od najdobro do najloša. E pa daneska go pravim isto to, samo daneska gi ocenuvame site GTA San Andreas karakteri. I ovo će bide mnogo poteško, će bi objasnim svega i zašto, ama kako i daje, pre da započneme samo da me podsjetam da ostavite like i subscribe. E svega, zašto će bide ovo mnogo poteško? Kako prvo? Kao što možete da vidite, tu kad se site GTA, skoro site GTA San Andreas likovic došao, vaja listata ne je pravena od mene, a najdiv na internet. Znači normalno će biti mnogo poteško, zato što ja negi znam site likovi, inaka ne znam točno koji što prave i to, zato što ne mi je završena igrata. I kao vtoro moram da kažem da će biti ovo teško zaradi to što se mnogo likovi, znači, no kako i daje, često potrudam najubavo da gi ocenam site. Znajte, ti što ga imate izgledano mi na to video, znat kako ode, kako se pravilo to u stvari. Znači imam tu kao jedna kolona, odlično, super, dobro, okej i lošo, i gi redime karakter, te će gi ocenuvame po kakov pridonac ima tu prikaznata i koliko se ubavio na praveni, u smisla karakteri i takvi rauti. Dobro, može da započneme. Za prv na ovaj lista ga imam je Woozy Moo, to jest Woozy, znajte, samo poznat kao Woozy. E svega, nego mislim da ga treba odmah da ostavimo odlično. Zašto? Zaradi to što čovjek od te je odlično napraven, po mene je stvarno mnogo dobro napraven, prikaznata je odlična, mnogo ubavo sklopen karakter i to je to. E svega, Mad Dog. Za nego ne znam baš mnogo rauti što da kažem, ama uglavno onaka, imam nešto, neko mišljenje za nego, jer se on definitivno ne je za odlično, znači on je daleko od odlično. Da li bi ostavio super? Ne, zato što ne je za mu, ali mislim da je skroz dovoljno za dobro. Naredno ga imam policajac od Pulaski, mislim da ga znajte, zato što je iskreno on jedan od dosta važnite likovi, ne je najvažan, ali je dosta važan u, znajte, ta policijska grupa. I mislim da i on zaslužuje da bude stavljen u dobro, zato što baš ne je do toliko odlično napravljen da ga stavim u super, tako da neka stoji u dobro. E sad, tu ga gledam je policajac od Hernandez, mislim da je on, najiskreno da vi kažem, jedan od najnebitnijih likovi. Zašto? Zaradi to što čovjek od te onaka stavljen samo u ta grupa policijska, kreš ili kako je da se vi kaže, i apsolutno ništa ne prave, bukvalno go snimuva i sam se pojavuje, ništa ne prave, tako da bi go stavilo lošo, je najiskreno, za svi što ima igrenu GTA San Andreas zna deka je mnogo onaka, nema nikakvo značenje u prikaznata. E svega, tu kao imamo Kendall, što da kažem za nja, iskreno mislim deka ne je za u dobro, zato što nekako, nema nekoj pridone su prikaznata i za to će da stavimo ok. E sad tu kao imam je Zero, iskreno jedan mnogo dobar lik i bi ga stavil tu kao u dobro, ama pred Pulaski, zato što mislim da je mnogo podobar od Pulaski. Naredno ga imam je Jeezy, znajte, on beše u mafijata, mislim u San Fierro, to je u posljednji od grad, u jedna mafija, zaboravim kako se vi kaže, i on je onaka, mislim da ne je nešto specijalan likić, zato ću ostavim tu kao u dobro na krajot. E sada, gujama je Gapi. Pred da osnijem video to, ja ga istražujem likovite i apsolutno nema pojma ko je Gapi. I istražujem malce za nego i bukvalno možem da kažem da je u top 3 najnebitniji likovi u cijela prikazana. Zato ću ostavim je pozadi Hernandez. Zato što je, verujte mi, prenebitan lik. Naravno, gujama je T-Bone Mendes, isto jedan od mojte, da rećem, pomileni karakteri. I nego ću ostavim isto u dobro, ama normalno ću ostavim je pred Jeezy, zato što je mnogo po dobro napravljeno od Jeezy. Evo ga svega, Kent Paul, jedan od, da rećem, po karakteri ću se pojavuje po na krajotna igrata. I da li je nešto važan, iskreno je važan, mnogo dobri misija me kaj nego i onake, mnogo dobro je napravljen, zato ću ostavim mu dobro tuka napred, pred Mad Dog, mislim da ga zaslužuva. Okej, naredno.
мислим дека е се доволно. Наредно го имаме Мейсър. Не знам кој е вие лик, наискрен да битам, стварно заборавив кој е вие лик и ќе оставам му окей. Може и сум грешка, може и некој битен, али ја не го памтам, така да ќе оставам му окей. Наредно го имаме Розенберг. По мене е исто префантастичен карактер, многу добро направен, дури мислам дека уште по-добро ќе беше ако го ставеле негде да се появува на почеткот на играта, ама добро тоа е шо е, така да ќе оставам него супер за тоа шо е одличен карактер. Салваторе Лионе, мислам дека така се чита. Кај ќе оставиме вие карактер, дали е он за удобро или за уок? Тој се окей. Мислам дека он е за удобро, ама ќе оставиме... Дали он по-добар од Джизи? Мислам дека не, така да ќе оставиме тука. OG Lock, исто еден од префантастичните ликови, како би го опишал, не знам како би го опишал, ама знам дека дефинитивно он заслужува да биде добро, ама на почетокот на листа, значи најдобар од цела листа, добро. Е сега, го имаме Old Riz, мислам дека така му е, тука го пише по-друго, ари мислам дека сите го викат Old Riz, еден исто од најнебитните ликови, т.е. мислам дека он е, ние знаете кај шојот ме да стрижиме, ако мислам дека е тие, може и сум грешка, мислам дека е тие, и еве наискрено, апсолутно човекот, не знам ни зошто е ставен у листата, ама ајде кој е ставен мора да го оцениме, така да, апсолутно, апсолутно небитен лик. Го имаме Beat Up, за него не знам што да кажам, ама мислам дека треба да биде тука у, окей, ама ќе оставиме пред Мейсер. Исто Big Beer, карактерот не ми е баш најдобро запознаен, мислам дека се појавува на почетокот негде и после некако го снамува. Колку шо сванав, прочитав таму дека планиран, за вие карактер било планирано многу поголема улога, али што се случило немам појма и онака е некоја, да речем, не толку небитна улога, али средна улога, така да ќе оставиме тука, е, ајде нека стој тука, добро е таму. Исто вие Емет не ми е нешто специјално познат, затоа ќе оставиме у лошо, ама ќе оставиме позади Хернендес, сепак мислам дека Хернендес е малце по-добар. Нареден е вие стариот Челав Коронел Фун, нешто не можам ни да го прочитам зборот. Карактерот ќе мислам дека не знам, не ни треба нешто да зборувам за него, апсолутно, апсолутно, апсолутно небитен лик. Дури не знам ни дали е... Не знам кој е по-битен од вие двајци, дали Old Riz или вие Коронел, али ќе оставам позади Old Riz. Сега имаме Денис, т.е. на CJ женска му, и мислам дека е она апсолутно исто небитна за приказната, ама ајде ќе оцениме со лошо, ама ќе оставиме тука негде, пред Емет. И апсолутно, она мислам дека само многу зборува, или нешто така беше, а ништо не праве, така да е добро. Наредно го имаме Тенпени и... Исто карактер што заслужува да оде у одлично тука позади Узи. Едноставно одличен карактер. Алан Кроуфорд. Мислам дека вие тип не го знам најдобро, али мислам дека беше менеджер на... не знам на кој му беше, знам дека беше менеджер или нешто такво, управител што и да беше, али мислам дека е апсолутно небитен и с тоа ќе оставиме тука. Не, ај тука ќе оставам. Клауд Спид. Е сега, Клауд Спид се појавува 2-3 пати у цела, т.е. не знам ни дали толку у цела приказна и исто не битен, така да ќе оставиме у... Окей, ајде да речам. Рамфали, знаете вој човек ќе не зборуваше, онака само испушташ некои звуци. Али имаше многу добри мисли и со ќе оставиме у лошо, ама на почетокот, значи као најдобар од лошите. Са имаме тука Су Кси Му, т.е. Вие му е, дали му беше помошник или, мислам дека беше, мислам дека му преведуваше нешто на вие, на Рамфали, затоа он оде тука некој пакет од 2020. Е сега, зошто е ставен папагалот на Розенберг тука, Тони и небитен, мислам, воа не е ни лик, не знам зошто е ставен, али ќе оставиме, мислам дека е он дори по-битен од сите вие. Па тук ќе оставиме пред Емет, мислам дека е по-битен. Окей, го имаме наредно Бени. Шо е Бени у ствари? Сегде кај шо прочитав, значи апсолутно сегде он е ставен као најнебитниот лик. Чи ставен е као толку небитен шо сегде е последен и затоа ја ќе оставам последен. Кој е вие тип? Да, Катан? Оу, мислам го памтам, вие лик е исто небитен и ќе оставиме
Че остави ме пред Бени, айде. Рошел, така вали се читава женска. Како и дай. Шо е уствари она? Знаете дека она е на почеткот на... Кога се учитува GTA San Andreas има слики со неа. Ама уствари за приказната е абсолютно небитна. Ама сепак че оставам... Тук. Така да она на кога да пред Олд Рис, мислам дека е малце по-битна од него. Е сега, тука имаме златната тројка. Big Smoke, Sweet и Ryder. Како прво? Big Smoke, иако го издади CG, иако на крајот испадна многу големо джубре, мислам дека заслужува да оду одлично. Апсолутно, мислам дека не може да зборуваме за тоа, значи, стварно, феноменален карактер, феноменален карактер. Sweet, што да кажеме за Sweet? Sweet не ми беше нешто најумилен карактер, ама е страшно значаен за приказната и за тоа че оставам у... Супер, е сега дали он заслужува пред Розенберг? Мислам дека не, така да нека стои таму. И Райдер го имаме тука. Райдер мислам дека, да не се лажиме, страшно значаен лик, значи еден може топ 3, може топ 5 најзначајни ликови у цела приказна. Е сега, за тие што не знаат, тие што могу да ваше у играта гласот на Райдер, не знам како се вика, у ствари по-рано го... се откажал порано од давање глас и они морале некако да го договорат тоа за, знаете, се да се уклопе, а усвари првичниот план бил Райдер да остане до самиот крај на играта и затоа усвари последна правила као Райдер да го предаде CG и такви работи, али замислете што ќе се случело ако Райдер останал до самиот крај со CG. Тоа ќе беше нешто, мислам, најјакта приказна што постои. Ама ете, тоа е што да правиме, тоа не може да го смениме, така да он не... Не е за одлично, нешто ми фале кај него, ама дефинитивно ќе оставам у супер пред Sweet, иако Розенберг ми е некако појах лик од Райдер. Наредно го имаме Цезар Вил Пандо, исто еден многу добар лик, многу квалитетен и многу му помогна на CJ, значи стварно станаа предобри другари, така да него ќе оставам. Мислам дека он заслужува да оде у одлично, дали е пред Темпени, не. Ајде ќе оставам позади Темпени, сепак Темпени ми е некако као главен негативец, најглавен. Тука имаме Каталина, она е однака добар карактер, добро е направена, затоа што однака, знаете, сака да се пука и тие мисии кои ги вршеме беше стварно супер, ама не е, она дефинитивно е за у добро, ајде ќе оставиме у добро. Така да, да видиме, хајде да оставиме, не ќе оставиме тука, не иду у средините. Го имаме The Truth. За мен е еден многу добар карактер, заради тоа што многу добри мисли имаш кај него. И плюс он ни го отклучи, мислам, он унесе у ствари у сам Фиеро и онака се започна тога што он го работа, знаете, со работилницата механичарска, стварно пре добар лик. И мислам дека заслужува одлично, ама дефинитивно на крајот. Мислам дека Big Smoke и вие сите се многу поважни од него. И за крај, последниот лик, Майк Торено, шо, да речеме е добар карактер, значи добар, ама не би го ставил одлично, ама затоа би го ставил у супер на почеткот пред Розенберг, затоа шо, мислам дека он направи доста по-значени работи од Розенберг, така да, мислам дека, дечки, во мојата финална листа, може би, не, мислам дека е таман, мислам дека ништо не треба да се менја, како и да е, вие ако сакате да се испробате, значи да направите тука нешто, можете слободно, така да напишете ми дали ви се свиѓа моите листи и дали нешто би смениле ви, обавезно оставите лайк и субскрајб и напишете ми исто така ако сакате некоја друга ваква листа да правиме, може со некоја друга GTA игра или со шо и да е, како и да е, ние се гледаме во наредното видео, а до тогаш, поздрав!